На 4 дена пред истекот за поднесување на кандидатски листи за градоначалници од политичките партии до Државната изборна комисија не стигнала ниту една кандидатура, иако од партиите излегува со кандидати за речиси сите општини. Во трката за нов општински татко ќе оди лидерот на Алијансата за албанците Зијадин Село, кој повторно ќе ја бара довербата од Стружани, а движењето Беса објави дека Асаф Адеми ќе се соочи со министерот Арбен Таравари и актуелниот граничалник Невзат Бета во Гостивар. ДПА во Тетово ќе го кандидира Бардул Даути, а од најголемите партии на албанците засега Молк за тој град. Најверојатно силите ќе ги мерат актуелната граничалничка од редовите на Дуите, Ута Арифи и лидерот на Беса Билал Касами. ВМРО ДПМН за Тетово го кандидираше председателот на Обштинскиот комитет Горан Манојловски, а од СДСМ се уште нема кандидат. Кандидати за градоначалници партиите немаат објавено и за Скопската општина Центар. Неизвестно е дали од СДСМ ќе го поддржат актуелниот градоначалник Андреј Жерновски, кој собра потписи за независна кандидатура, додека пак од ВМРО ДПМН во игра се советникот Томислав Лазаров и пратеничката Даниела Рангелова. Владачката СДСМ се уште не го објавува кандидатот за Куманово, од чии редови актуелниот градоначалник. ВМРО ДПМН пак за оваа општина го кандидира Зоран Георгиевски. На локалните избори мандат ќе побарат и 27 независни кандидати во 22 општини. Од Државната изборна комисија подсетуваат дека рокот за доставување на листи за кандидати истекува на 14 септември на полноќ, до кога имаат и увид во избирачкиот список, откако тој вчера заврши за граѓаните. Во подрачните оделенија и канцеларија на Државната изборна комисија, увид извршија вкупно 21.594 граѓани. Во овој период донесени се 65 решенија за запишување во избирачкиот список, 22 решенија за бришење и 133 решенија за промени на податоци во избирачкиот список. На електронската апликација избирачки список во овој период извршени се 203.191 проверка. До сега немаме информација од обштинските изборни комисии за поднесени листи на кандидати. Од комисијата велат дека избирачкиот список не може да биде 100% точен, бидејќи податоците се менуваат секојдневно, но уверуваат дека до 24 септември, кога се заклучува избирачкиот список, тој ќе биде веродостоен.